Еден од 60.000, обичен просечен студент, се буди од сабајле успиен за напредавање, влегува во автобус, плаќа билет за разлика од пензионерите. Доаѓа на предавање, влегува во амфитеатарот и притоа седнува на последните клупи. Ги презира оние од првите, ги презира професорите, затоа што тие на почетокот таму кои што седат знаат се. Излегува на пауза, пуши цигара и притоа размислува што да направи со тие 50 денари кои што ги дава за кафе, за разлика од оние 25 кои што пак ги чини кафето парламентарно арците во нивниот клуб на пратеници. Кога ќе размислува за другите пари, дали да јаде, едноставно ќе ги зачува парите, бидејќи навреме не го заверил семестарот. Најголемиот проблем е тоа што не слуша ништо на предавањата. Овој студент не гледа иднина, не му е досадно и не знае што да направи. Не знае како да направи промена, бидејќи не знае што значи да се биде студент. Да се цени веќе образованието, да се цени работата, студентите можат да најдат полесно работа, да се дава предност за нив. Главната проблематика би била тоа да се оттргнат студентите од оној класичен партиски систем на размислување. Најпрво би ја укинала партиципацијата, бидејќи, како што знаеме, во Република Македонија финансиите се најголемиот проблем. Се уште професорот се гледа како една личност, рамна на Господ. Студентите највеќе се мачат на факултет. Треба да се мачиме, да најдеме пари да плаќаме, да се мачиме да ги бркаме професорите за оценки, за материјали. Административните формалности кои секој пат се најтешки за студентите, чекањето по весовите, чекањето пред студентските прашања. Би сакала да се реновираат студентските домови или да се направи некој нов. Многу дипломирани, но малку адекватни кадри или практично обучени после студирањето. Најпрвен освестување на младите студенти за правата кои што треба да ги имаат како студенти, за тоа дека треба да се охрабрат, да го кажуваат јавно своето мислење за сите проблеми што ги мачат, поради тоа што сме свесни во денешно време колку младите се ставени во некоја ситуација на апатија и да едноставно се помируваат со се што се случува околу нив. Бидејќи јас сум студент на политички студии, на правниот факултет, би ја тргнал кликотеката од системот. Активно да се работи на самите проблеми. Секако да бидеме дел од едно решение, не од проблем. Мислам дека ако се соберат прави луѓе на право место, секогаш има решение. Да не се срамат, да бидат силни и само напред, да продолжат, да учат, да напредуваат. Бидете обединети, борете се за промени, барајте цело време се повеќе и повеќе, пошто никогаш нашите права не се задоволени. Мора самите да се изберат за тоа, да си го кажат своето мислење, зашто само така може да се случат некои промени. Да бидат колегијални, да се здружиме, си да сме свесни дека имаме многу недостатоци и да се видиме ги подобриме истите и поправиме. Помала партиципација, подобар студентски живот. Студентот пред се. Треба да бидат упорни, да веруваат во себе. Freedom. Јас сум студент, можам се.